Во Тркање е отворен дневниот центар за ран детски развој, што ќе ги изгрижува најмладите на предучилишна возраст од оваа населба. На отворањето на центарот присуствуваше и министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, која истакна дека тој ќе функционира во рамки на детската градинка Павлина Вилјанова од Кочани. Претходно, локалната самоуправа со поддршка од УНИЦЕФ и од ресорното министерство инвестираше околу 1 милион денари, со кои беше направена адаптација и опремување на посебна просторија за потребите на дневниот центар. Овој центар за рано учење и развој е навистина важен, затоа што се развива и се отвара во рурална средина. Јас како министерка и ние како влада навистина вложуваме да децата од руралните средини и од урбаните средини имаат еднакви можности за старт во образованието понатаму. И затоа ги повикувам сите родители кои што се од ова село, да не се размислуваат дали да ги пратат децата во Центарот за рано учење и развој, затоа што од тоа не може да има штета. Може да има само добробит, затоа што децата прво имаат можност да се соочат со надгледни средства кои што дома најчесто ги немаат. Исто така процесот на учење е воден од страна на воспитувачки и воспитувачи кои што се обучени за истото и сметам дека со тоа ќе постигнеме да од ова село имаме деца кои што се многу подобро спремни за во основно образование, а со тоа постигнуваат подобри резултати во средно, но и на крајот како држава имаме подобри спремни граѓани за економски раст и развој, затоа што знаеме дека човечкиот капитал во една држава е најважниот капитал кој што ние го имаме. Градоначалникот на Кочани Николчо Илиев информираше дека веќе се пријавени деца кои ги исполнуваат условите да го посетуваат Центарот за ран детски развој, а дел се згрижени во детската градинка во Кочани. При тоа изрази надеж дека и други родители кои имаат дечиња до 6-годишна возраст ќе поднесат пријава за нивно прифаќање во институцијата. Овде се планирани за просторот, односно капацитетот за две групи. Направивме потребните истражувања, значи во ова населено место во моментот има, како што веќе кажав претходно, 24 дечиња кои исполнуваат услови за престој во ова просторија. За наша среќа, 11 веќе се згрижени во просториите во детската градинка во Кочани, што значи дека остануваат уште 13 дечиња кои ќе бидат за почеток понудени да бидат згрижени овде, дел веќе имаат пополнето пријави и очекуваме во наредниот период и другите дечиња кои се на таа возраст од 1 до 6 години да изразат желба, односно родителите да ги пријават, се со цел од 1 септември, кога што е планирано да отпочне со редовна настава. Згрижувањето и воспитувањето на децата во Центарот за ран детски развој е бесплатно и ќе се реализира по 3 часа секој работен ден, според соодветните услови, ќе започнува по завршувањето на училишната смена. Заинтересираните родители кои сакаат нивното дете да биде згрижено овде, треба да поднесат пријава во објектот Бамби на градинката Павлина Велјанова, што е сместен кај автобуската станица во Кочани.